Днешната пресконференция е с цел да я запознаеме явността по-детално за това по каква катастрофална состојба ја наследивме болницата од предходното раководство. Сакам да истакнам дека како ново раководство во иднина ќе посветиме посебно внимание на подобрување на здравствените услуги се со една цел да имаме задоволни пациенти како од Прилеп, така и од околните места кои во Прилепската болница ќе добиваат квалитетна услуга и нега. Во овој момент морам со големо жалење да истакнам дека наследивме огромен долг. Врските кои ги има, јазе во обшта болница со проширена дејност по разни основи, изнесуваат речиси 193 милиони денари. Во интерес на времето, само дело до врските кои болницата ги имаме со цел граѓаните да добијат слика за тоа како се работело изминатите години. За исплата на јубилејни награди и отпремнина за вработени, имаме обврски кои изнесуваат скоро 3 милиони денари, а не се платени до ден денес. Парични обврски, според извршените решенија, изнесуваат 18 милиони денари, а според нотарски платни налози изнесуваат 25 милиони денари. Или само по овие два основи, имаме повеќе од 40 милиони денари. Се трошело скапи телефони, поточно најнови айфони, на два електрични тротинети. Односно, трошено е за 73 мобилни броеви, кои не се сметководствено евидентирани, а за тоа каде завршиле, ќе треба да утврдат органите на прогон, за што се известени и пријавени од наша страна. За 2024 година до месец август утврдивме дека повеќе од 6 милиони денари се потрошени во готовинско плаќање директно од касата, високи суми на некои фиктивни лица. Ваква уплата е извршена, например, за косење трева, без да се изготви соодветно фолио, без да има некаков договор или да биде платен персонален данок. Се организирали родендени по игротеки, исто така истите се плаќале од касата. Затекнавме големи суми за ресторански услуги и репрезентации, фактурирани од повеќе ресторани од Прилеп, кои се книжени на конто кујња. А ова конто се подразбира храна за пациенти, се јаделе пици, пастрмајли, се пијале виски, вино. Исто така се плаќале високи аванси на фирми за споредни услуги. Верували или не, една иста фирма фактурирала високи суми на фиктивни фактури за услуги, како поправка на ѕидови, поправка на машини за перење, чистење на клима уреди, косење трева, дезинфекција на подови, едукација на медицински сестри. А ниту една медицинска сестра во болницата не е запозната со таа едукација. Со еден збор фирма за се. Додека тековните обврски на болницата не се подмирувале и за кои моментално се соочуваме со огромни натоложени долгови притисок од извршни решенија. Следна забелешка што е забележавме. Од еден прилепски бутик се фактурирали високи суми кои се подмирени од болницата за услуга одржување на облека. Вршени се фиктивни транспорти на име службено патување. Така само за месец јули извршени се повеќе од 70 транспорти. Болницата исто така плаќала за семинари во странство. Извршено е бришење на ставка во износ од повеќе од 1,5 милиони денари на име промет од пост терминали. Детектиравме пишување на прековремени сати последователно на повеќе исти лица. И тоа селективно, за кои се исплаќали огромни износи на таков начин со корекции за истите да не бидат видливи во пресметките за плата. Ова се само дел од огромните парични обврски кои ги има болницата за намирување по најразлични основи. Оставам граѓаните сами да проценат за тоа колку недомајчински се работело и трошело изминатите години. Сакам да известам јавност дека за сите овие работи, како и за многу останати, кои нема да ги презентирам денес, заради интерес на времето, известени се надлежните институции,
и започната е масовна истрага от надлежните органи, и дека ќе ги опфати сите оние кои се огрешили пред законот. Зашто се надеваме ќе следува и одговорност. На нас, како ново раководство, вклучително јас како веде директор, останува да се бориме со сите предизвици, вклучително и со огромниот долг кој го наследивме. На секако, наша најголема мотивација ќе биде да возможиме прилепчани и жителите од околните места да добијат установа во која ќе препознаат квалитет и квалитетни здравствени услуги. Ова се дел од една ситница што најдовме во досегашната истрага. Фискална сметка за роден ден. Kids Party. Поправка на перална залишта 31.000 денари. Поправка на електрична мрежа 35.000 денари. Поправка на перална 30.000 денари. Чистење клима уред 30.000 денари. Чистење дворна површина 48.000 денари. Чистење подрум 60.000 денари. Едукација на сестри по 60.000 денари неколку, а ниједна сестра не е поедена на едукација. Дополнително чистење на здравствен дом 60.000 денари. Чистење тоалети 55.000 денари. Дезинфекција на ходници 60.000 денари. Чистење на стара брза помош, никогаш не изчистена, 53.000 денари. Крпење и расување зидови 40.000 денари. Чистење тоалети 59.000 денари. Чистење амбуланти 60.000 денари. Дополнително чистење здравствен дом 60.000 денари. Чистење клима 20.000 денари. Дезинфекција на ходник 60.000 денари. Дополнително чистење на внатрешни скали 60.000 денари. Крпење зидови 24.000 денари. Одржување на облека во еден бутик под 12-13.000 денари. Исто така најдовме договор за јавна набавка на стоки и лепи бели печива. Верувале ли не, лебот се купувал по 37 денари. 26.000 парчи на леп, бел тип, леп, бел тип, 500, пшенично брашно, 26.000 количини по 37 денари. Геврек 32 денари. Ова се само дел од што ви го презентирам. Дел, голем дел веќе е даден на полиција, на обвинителство. Истрагите се во тек.